Što bi rekao Toni Mihajlovski, ovo je jedan njegov inspirativen deo od emisijeta. Dobro večer. Dobro večer, dame i gospoda, dragi gledatelki i počitovani gledači. Ovo večerašnjata emisija je emisija na direktori, 20 direktori imam, Bato Dimitrov i Toni Mihajlovski, direktori. Dobro večer. Dobrodošli u mojata emisija. I kako što liči na dvajca ovakvi frajeri, pozadnje publikata je samo ženska. Ne bi im ličilo ništo podrugo. Eventualno druga publika ili drug ovakav tip genderna obožavači bi ličilo na drugata, sprotistavena, šarena strana. A ovija moji dva prijatelji ne se od šarenata strana, naprotiv. Tema na emisijeta je se glumcite, teatarskite работници, дејци, сценаристи, режисери, воопшто театарската фела како спротиставена гранка, една од гранките која е спротиставена на политичката сцена. Двајцата од тројцата најнападјани, удирани, тепани, зборувам вака по социјални мрежи, се токму Тони Михајловски и Бато Димитров. Беше поканета и нивната колешка Јелена Жугич, меѓутоа на овој ден, во овој момент, таа се наоѓа на фестивалот театарски, чинам некаде во Малешевијата, и не беше во можно да дојде некоја друга емисија, друга сезона. Веројатно ќе пробаме да чуеме и нејзин став. Значи, уште еднаш добро вечер за Бато и за Тони. Бато и Тони, добро вечер, добродошле, ви благодарам што дојдовте. Мене ме интересира делот вечерашна емисија, воопшто и гледачите ги интересира делот околу вашите колеги кои се на улица и ги фарбаат спомениците, споменичните обележија, статуите, фонтаните, фасадите и истите тие ваши колеги кои ве напаѓаат како ќе стигнат и кај ќе стигнат. Значи, ме интересира делот како вие сето тоа го гледате. Доколку јас би било таа страна и доколку кога би бил таму би бил јас, како што сум, нели? Како што не се менувам, би бил чесен пред себе и пред протестот и пред мојата идеја, нели? Ако сум од таа страна, да речем, слушате, ова е режим, ова е власт, не се трпи, ова е овдека за никаде, и јас протестирам, сакам да падне овој режим, да падне се, да бидат сменети сите директори и заради тоа што протестирам, сакам, што се однесува до мене, да стои старата состојба во која си бев, која бев среќен. А тоа е да ми стои старата плата, да играм во стариот театар, да има стар фундус, да има, да нема филмови што ги плаќа државата и така натаму, значи да си бидам чесен кон себе. Бато, зошто тие луѓе не се чести кон себе? Прво би сакал да кажам некои факти кои малку се познати. А јас сум нападен по различни и по многу основи. Се до моето назначување за директор на театар за деца и младинци, единствена функција што сум имал во животот беше член на куќен совет. И овој пат јас воопшто не пратив никаков сигнал дека сакам да бидам директор, нели обично тоа така се работи, изразува желба, па лобираш, па некој ургира за тебе. Едноставно дури бев изненаден. Мојот долгогодишен другар и соработник Петар Темелковски, едноставно на тој Совет за култура, кој број многу членови од сите области, кај што има еминентни, навистина, релевантни уметници и културни работници, и без моје знаење ме предложил. И јас сум поминувал, ајте да кажам, 100% на тој Совет, и тој тогаш ми се јави по телефон и ме праша. Дали сакаш да бидеш директор на театар за деца и младенци? Јас реков да прашам дома. Се јавив на сопругата, ја прашав и таа ме праша дали можам да бидам. Јас реков, не знам дали можам. Размислував една недела.
E sega, ovde sakam da citiram jedna prekrasna misla na jedan mudar čovek, koji je rekao ovako, vo denešno vreme je neverojatno teško da najdeš pameten, obrazovan, česen, sposoben, inteligenten čovek za da bide direktor na teatar. No, dokoliko nekako uspeš da go pronađeš, to je dovoljno pameten, obrazovan, česen i inteligenten za da ne ja prihvati ponudata. Što znači ja neka, spored ovog aforizam, izgleda neka ne odgovaram na opisot. No, ja sam dolgi decenije vo teatarot, praktično formalno ne sam bil direktor i poznam teatarot na vistina od site Agli. I ovde dojedo v ova emisija ne da izrazumam svoje emocije, stavovi, principi, tuku, ajde da kažem, dramaturški da naredam fakti od koji publikata i javnosta će vidi zašto se raboti. Значи, во тие напади, во тие изливи на бес, гнев, се кажуваат тотални дезинформации, манипулации, а од друга страна, новинарите кои ми се уваат, тие част нив ги цитираат, част мене, јас им понудив да дојдат во театарот и според документацијата и живите сведоци да видат дека никогаш во ниту еден момент не сум симнал од репертуар, представа од тој дел на младинската, нели така наречена сцена, тие биле редовно на репертуарот. Дури пред 2-3 недели некои од тие борци за слобода, демократија плюс младинска сцена ме замолија да не ги ставам на репертуар, за да ете се собере малку повеќе публик. И тогаш им удоволив. Значи ја играм отворено, фер, без никакви калкулации, без никакви... И добро, тие борци за младинска сцена, плюс за слобода и за... Зошто не кажуват, ја сакам да ми се врати старата плата, оти тоа, тоа ја беше демократија, а ова е сега режим, ја не се согласувам со режимот, ја сакам демократија. Е, па види, истото прашање кога ми доаѓаат и ја сакам сите ги слушнам и да видам, не можам да одам из театра да прашувам што е проблем, сум им кажал се што е проблем да ми кажат. И изнаредија милион проблеми, со еден подтекст едно... Ја ги прашав дали пред да дојдам, ги немаше тие проблеми. Истото прашање јас сум го поставил. Јас колку можам, нешто веднаш решавам, нешто чека, нешто подолго. Проблемот е многу едноставен, суров и прост. Значи, тие настапи немаат никаква врска со театар, со уметност, тие се класични политички несени настапи и испади. Така да, мене не ме чуди, тоа е дел од ова глобална, нели, да кажам, несреќа или потоп што ни се случи на политички план, што ги исфрли сите ѓубриња на површина. Така да, ја не знам, практично ова прашање е за нив, не за мене, за тоа што... Па да. Јас сум доволно долго и доволно сум стар и приватно и професионално да знам што правам. А ако во нешто не сум сигурен, имам пријатели со кои се консултирам да проверам. Тони, има една придобивка од овие протести. Искрено ти кажам вака, еве за мене, кој сум човек, кој си оди у театар. Повремено, повеќе, јас сум мерак за опера, така... хорски настапи и така на тоа, меѓуто си следам. Колку можам, имам една јас придобивка. Всушност, еден куп луѓе не знаев дека се воопшто глумци. Да не беа протестија, немаше, ја знам, си мислам, некој така луѓе. Да, среќа што постои ова Фейсбуков, нели? Па си постои кога си напишал нешто, тоа си евидентирано со датум, со такви работи. Значи, кога почнаа овие протести, имаше голем наплив на кажување монолози пред владата, цели драми. Тогаш напишав дека некои од глумците, секоја чесно оние кои што веќе имаат изградена кариера, што по филмови, што по театар,
ќе ја должат собствената кариера и собственото воскреснување во театарот на шарената револуција, односно на овие протести, отпор во тоа време, како влеке и се нарекуваше. Бидејќи сменија неколку имиња, мора да признаја. Се ребрендира. Да. А ние нашите револуции ги водевме на сцена и ние имавме револуции. Револуции со публика, револуции во театарот, во правците, во начинот на играње, во начинот на презентирање на работите и револуционерни потези, индивидуалниот типот на ако не ти се допаѓа да работиш во театар и ако платата од 8500 денари, колку што беше во 97 година, кога Социјалдемократскиот сојуз или бившата Југословенска комунистичка партија беше на власт, 8500 денари беше плата, можеш да си дадеш отказ. Као што јас си го направив тоа. Например, не ми се игра за таа плата. Сто пати сум кажал, чуварот имаше 16500 и 900 таму некаде и во ред е тоа, значи аналогно на тоа глумецот најверојатно требал да има малку повеќе од чуварот. Кога се затвораа театри во нивно време, Кумановскиот театар, Бато се сеќава, доаѓање со декрет, затворање театар, уништување на медиум кој постои одамна, Кумановскиот театар во некој дел од својата кариера бил некаде и при врвот на македонските народни театри, може би не на самиот врв, меѓутоа доста високо котирал, тоа се уништува. Културата не била пипната, не доаѓала на дневни редови на влада и тоа не беше евидентно. Тие замрзнати плати во театар, бркање на актери, невработување со години неосвежување на ансамбл. Во македонскиот народен театар имате дупка, 52-годишњаци немате актери. Единствено, Нино Леви, нека ми прости што ќе го спомнам, и Драган Спасов Дац, кој сега направи трансфер во Македонскиот народен театар, го облече дресот на МНТ од Драмски во МНТ. Тоа се двајцата актери кои се со по 52 години. Тоа покажува дупка во вработувањето во системот, значи неосвежување на ансамбл и такви работи. Не. И не можам да се изначудам просто и на еден податок. Овие што ги гледам сега, повеќето во Шаренава револуција, се вработени. Значи дипломиран година, две и вработен. Што не беше пракса порано или под еден друг систем никако, мислам да се вработи. Многу малку представи се произведува, филмови воопшто не се снима. Сега гледаме како снимаат филмови, па го гледаш ти Медо Тозија, кој вика дека за представата која што јас ја направи во Македонскиот народен театар со Игор Джамбазов и Весна Петрушевска ја изрежирав, нели? Која чисто буџете 500 евра, 30.000 денари, ја као труба дур на владата и режимски човек, нели? Лапнав 30.000 денари. Направив представа со Игор Джамбазов. Мислам, не треба посебно, нели, и Весна Петрушевска да се образложуваат нивните театарски кариери. А Медо? Медо пишува дека тоа не е уметност и додека не падне оваа влада, нема да има уметност во оваа држава. А внук? При тоа неговиот внук снима филм и добива пари од оваа влада, не, само од оваа филм, документарни филмови. Све. Па ме интересира дали тоа е уметност, дали тоа што внук му произведува филм е уметност, а ние што произведуваме друго, мислам најверојатно што сме страна на десницата или ја браниме оваа влада, не можеме и не знаеме да произведеме уметност. Двојни аршини во секој случај, заблудени луѓе, најверојатно му се, да ми извиниш, му се дигнал на нека ми извинат дамите. На некој таму во Сорос, најверојатно на главниот, дека има криминал, дека се краде. И само на ниво на спекулации се подгрева таа работа. Не видовме ниту еден доказ, ниту една сметка, не извадија. Во бомбите не слушнавме ниту едно, ниту во еден момент. Таа милиарда донесија таму, тие 100 милиона префрли ги таму. Значи, се е ова на ниво на лагата, ако се повтори 100 пати, станува вистина. И овие луѓе кои без покритие штрајкуваат за режим кој им ги уништил кариерите, а вработени се година до две после дипломирање, работат проекти на секој ден. Се вработени нивни. Не е тоа никак. Значи, ова докажува само дека не се мерело по партиска книшка или по припадност. Само во последниот конкурс, јас и Бато бевме во комисија во Куманово. 78 или 86 театарски работници, актери, драматурзи и режисери се вработија во еден турнус, како се вика тоа, во една, на една иста аудиција, на еден исти конкурс. Па ја дури не се има случило анекдота, ја бе во три комисии, две во Куманово со Тони, една во Битола. И во Битола бевме тројца, еве сведок е Венко Андодовски, и во еден момент станав ја реков, не жирирам, ќе си одам, и директорот Валентин, овие, па како, што ти стана, па викам, каква комисија сум ја, никој не ми ургира. Значи,
Во трите комисии никој не се јави по никаква линија, да, ни по партиска, ни по родбинска, ни ова. Тоа го тврда мисто. Ова темава за хонорарите е добра. Ја пред година две во една емисија имав некоја полемика со еден лик од таа страна и во еден момент кажав директно во камери дека ќе почнам да напаѓам ова влада, тие се збунија, јас им реков крајно време ја нешто да заработам. Значи тоа вака излеа парадоксално е на вистинито. Да, ми сега... како Кумановци исто размишлямо, ја исто реков, викам, тие што си штрекува, си добија филмчиња, проекчиња, се ги взимаат другарите од Шарена Револуција. И што има криминал... Ја играм у овие филмчиња кратки од по 30.000 денари, што ги снимаш за да добиеш голем филм, нели? Ево, ти има задоволен. Класичен криминал, ја бев кратко време во тоа управен филмски фонд. Значи, еден од главните револуционери пред влада што држеше говори, ќе одбегнувам имена, ако мора ќе спомна. Направил финансиска експликација за филм. После тоа ние видовме снимена театарска представа во хангар, кој, па ако не пет пати, едно три пати, четири е поевтино него да се снима вистински филм. Значи, тие што зборуваат за криминал се прават криминал и во културата. Бато, значи таму јас свака што гледам, значи остана. Или само извини, еве таму има, ајде, демонстрантки што хистерично се дерат пред влада, а едната од нив 10-14 години не влегла во театар, па станала директорка, тогаш влегувала, морала некој да влезе. И сега повторно не влегува во театар. И сега сето тоа што го кажуваат... И во неизвино време се одложува, јас имам одложено најмалку три представи, затоа што по 4-5 месеци не платјаше хонорари. Да. Е, такви менаджери беа. Сега во моментов не се дужи хонорар на ниту еден актер. Може тоа да е некој закаснување заради трезорски платјања и такви работи. Меѓутоа, само да потенцираме една работа. Бато го нападјаат, он е менаджер на театарот, значи директор на театар. Јелена ја нападјаат и таа е директор на театар. Јас сум уметнички директор. Како да ти го објаснам? Тоа е во твојава емисија на ниво на шминкерот, од прилика. А они се побурија као да сум станал директор на гинекологија, не дај Боже. Значи, нешто нестручно, нешто што јас со кое што немам врска, нели? 22 години кариера во театар, уметничкиот директор во кратки црти се грижи да предлага, што не мора да значи дека ќе му се усвои, нели, репертоар кај генералниот директор, да се грижи сите глумци да добијат подеднаква поделба, што не мора да му биде услишано, бидејќи режисерот може да каже извини, не ми одговара. Тој дан, без разлика што тој ви е наред да игра, да се грижи за изведбата на секоја представа и како публиката ја прифаќа таа представа, да се грижи за маркетингот во театарот, да се грижи за околу ансамблот и сите негови потреби, да договара режисери, гостувања, фестивали и до тука завршува ингеренциите на уметничкиот директор. Тоа се вика во фудбалот, да, секретар на стручниот штаб. Да, ова моја... Значи има шеф на стручниот штаб, Джоко Хаджиевски, ели? Да. И има секретар на стручниот штаб, кој организира, има 4 фудбала, не треба 5, едната се дупна, топка да е другата, топка да е другата. Ја, да даде шлагворд. Не можам ни да аболицирам никого, разбираш? Види, обично се кажува да ме го ставиле некој од политички причини. Значи, тоа е бесмислена реченица, тоа се подразбира. Насекаде во светот и треба да се става, секоја партија сака... нели луѓе што имаат некој углед, што мислат дека се добри, способни, затоа што не избори, таа партија ќе губи или ќе добие избори. Што има тука, или кој ќе кажат, например, го апсиле од заради политички причини. Па нормално. Прашањето е дали тој јадник што го уапсиле, правично го уапсиле, или не... Добро, основа... Бато, ако га бил Унковски министр, тој е од политички причини или од уметнички? Па Унковски се памти... купи 5-6, 7 дела, дали ги купи од бутик Лонза, и не знам, по ништо не го памтам. И... Ја го памтам, извини, дадов отказ кога он беше министер. Ти по убаво го памтиш? Да, јас тогаш дадов отказ. Не, мене ова, малку да вратам на Медо, тоа ја... Знаеш, малку ми е непријатно. И падна чига во театар за која што никад не се поведе истрага кој е одговорен за тоа. Малтена. Ја го знам на Медо...
брат мој Љупчо, не сум сретнал. Види, Миленко, знаеш кај културен, по еден фин човек, начитан и така натаму. И ме чуди Медо, иако јас го знам Медо уште од мал. Меѓутоа да кажеш ти дека представа кај што игра Игор Џамбазов е ова она, дека мислам тоа пред малку зборевме на влегување овде за Игор нешто сосема друго и ти сам кажа, тоа е единствен. Глумец става представа, дали беше сомнително лице или кој е, три месеца однапред продаден. Така. И нека се појави сега вториов, да го видиме кој е, така? Па да рече, и јас така имав бардо. Значи, ти донесуваш селебрити, го донесуваш Роналдо, сега, и не те чини представа. Да, сега, за 500 евра? Сега се омаловажува и посебно да речеме, знаеш што ги нервира многу? Ајде, не ги нервираме ние што сме определени, јас сум десничар, па и сум член, нели, на партија, ги нервираат оние неопределените што не ќе да се изјаснат. Демек, зашто ти дремеш сега? Зашто не се завземеш се во револуцијата? Што се плашите? Те купија ли и тебе? Тоа се очајни работи. Мене не ме нервираат овие што не знаат зошто јас сум уметнички директор. Тој не ти има појма што значи уметнички директор, нити па влегол во театар. Но овие што знаат што значи уметнички директор и што не им објаснуваат, туку се напротив ја подгреваат топката, тие мене ме нервираат. Во главном се тоа мои колеги, на кои што ја не треба да им објаснам дека после 22 години, 23 години кариера и занимавање со театар, можеш да се занимаваш со уметнички директор, па дури и генерален директор да станеш во театар, ако цениш дека си способен за тоа или ако некој процени. Но, види, менеджерот не го прават одлуките, го прави одговорноста. Она што ќе го донесеш како одлука, да го понесеш како одговорност. А тоа се проценува со тоа дали има или нема публика во театар. Можеме ние да викаме дека сме најубави, најдобри, ако жив човек, живо петле неќе да влезе во театарот, нема шанси тоа ти... Тоа е и со емисиите, со гледаноста, со телевизијата. Зјали. Значи, апропо оваа представа што вика дека Бато ја симнал. Реално, да кажа... публиката ја симнува таа значи... представа, не ја симнува директорот. Да. Значи, тоа е репертуарската политика. Се продава или не се продава. Една представа за да се одигра, чини одредена сума. Палење на светло, техника, луѓе, доаѓање, гости кои што ги има во представата, нивни хонорари. И ако тоа представата не го покрива, ако нема рентабилност, чуму да ја играш таа представа? Е, добро што кажат. Значи, овде има парадокс. Во тие напади, кажува дека не сме продавале карти за да има публика. Нарочно не си... Ама не. Та да иде Бато и ги брка од пред каса. Не, не тоа, не, друго е. Среда е бесплатна. Купете за драмски, купете за драмски. Мислам, трагикомично е што средите се бесплатни за тие престари. Ја не знам како да продавам бесплатни карти. Веројатно, следниот пат треба да направам оглас, секој што ќе дојде на престава, ќе добие 150 денари. Тоа може да упаде. И ја сега дојдов во оваа емисија на вистина... Ама, па добро, ја мислам, тоа више го прави владе за неговата, за овој, па може да, па, да им дели карта. Ама не, не може да идат, не. Не се гледат. И сега види, представата прави, значи, бесплатна е, а ред, на реда. Е, сега Јоване... Давај сендвичи. Нешто, и онака сме познати по тоа. И сега има таму, е, ти спомна интернет. Да, бе, слушай, вие слушай, дом само, давате се. Извиди, од на дом се двинчите и сокшињата. Давам и за таму и за попат. Со свинка. По ова прашање ми го постави во Битола. Сендвич, сендвич, битно не се дрогирам, брат. А, па сега, ако толку сакав. Избега мислата добро, али... Кеја стигнеш, кеја стигнеш, та знам. Кој од Гевгелија доаѓа во Скопје да јаде сендвич, тие собствениот народ си го понижуваат и го унижуваат. А во крајна линија, кој е гладен човек, ништо нема по-нормално да јаде сендвич. Да му дадеш, сега е грев да му дадеш на човек да јаде. Тоа е антихрист, мислам, дефинитивно. Да, да. Кажи ми, да, Бато, значи, јас пак трети пут во емисијава, да не станам досаден, од надвор гледај. Ајде. Меѓутоа, овие кои се... Кои се... Добро, као публика, е. И овие кои се... Кои се протестант... Кои протестират, мислам, стварно е глупо протестантиот и тоа е религија. Да, демонстранти. Демонстранти, да. Значи, овие кои протестираат, демонстрантите, они по правило, ако ги видиш... и го прашав и тоа, ти немаш да ги познаеш кои се. Значи, имаш едно-две фигури, три, кои биле
нешто во уметност, треба да кажеме Унковски или Милчин, меѓутоа ништо у политиката, значи апсолутно искомплексирани од што биле неуспешни политичари или политички дејци или нивните политички идеи не прошле кај народот, значи несречни заради тоа. И има друга ова исто дел од тие кои протестираат, кои апсолутно ништо не направиле во својата професија. Биле тамо, ја не знам како ги се делат улогите, како иде кастингот, меѓутоа веројатно за чувар, за ова, за ова. Па има таму еден стар револуционер кој максимум што одиграл во глумач актерската кариера е првиот копионосец, третиот гласник, 156-тиот лик во толпата. Писмо за господинот ги викаме тие улоги, скратено нели како тазно бата. Се појавува еден момент, се прави муабет и се појавува еден лик, вика писмо за господинот, се зима писмото и излегува. Толку е. Ако ти падне нешто у меѓувреме, можеш да го пропуштиш. Кај е овој другар ми што играше? Сме играле ние писмо за господинот, не е никаков проблем, но го надминавме тоа, па добивавме и главни улоги. Е па види, сите ние сме жртви на митови и легенди, а и, за жал, самите ги создаваме. Значи, многу од тие имења се преценети, не се доведени до вистинска мерка. Ја тие што ме познават, знаат дека не слушам трачеви и не ги кажувам никогаш. Затоа што сметам дека тоа е некој ментален вирус, како што е вирусот у компјутерот го разорува, ова ги разорува душите и одбегнувам трачеви. И сега ако кажам некои факти, кога дојдов таму, ќе испадне на ниво многу ниско, на ниво на трач, но јас се шокирав што тие луѓе, например, не демонстрирале, тоа беше менза од бившот, нели, од Југословенската народна армија, и супер што направиле театар за деца, но стариот Таписон, уште од пред 30 години, од ЈНА, преку него ставиле друг. Значи, шокантно нешто. Значи, тие одгледувале вируси и бактерии, некој вид хобија, не можам да разберам. Во фоајето има мермер, прекрасен имаш. Залепиле Таписон со некој лепак што не се одлепува. Значи, ние не можеме да се бавиме со елементарни... Но тоа е уште од Чадик, така? Па после уште... Чади го лепиле, не знам. И сега дечиња слават родендени, уште после првиот роден, флеки и све тоа. И тоа треба два дена, три, да се одлепи. И одгора нов Теписон. Пото овој не може да се одлепи. Па да, според првиот... И доки се качите до кров, уште на цела како... Хаде да ви кажа. Значи, живеат у некои мизерни шок. Па и онака е тата за деца. И они така си одлепи. Именно дека е... А шта знат дете, шта е 300 кило? Што е флека? Што е флека? Што е бактерија? Значи, затоа кажам, не сакам да звучи банално, тривијално, но тоа се базични елементарни услови. Значи, вода немаш. Па вода има сега ладна, гратис, вода. Кафе немаш. Значи, неверојатно. И сега, ја ги разбирам... Ова со кафе ме посетиш на Заев, знаеш, он за Катица се. Нема кој кафе да им сваре на луѓето таму. Не, право го. Нешто погодно. Така да види сега. Изгледа банално, но не може... Тоа се елементарни... Интернет, например, едва и немаш. Сега има и во дворчето. И сега они не демонстрирале кај што немале елементарни, човечки, значи... Значи, тоа сега... Ова, па тоа е моето прашање. Значи, немало демонстрации кога имало 8,5 денари, кога немало представи, кога немало вработување, кога немало нов театар, кога немало реплика на стариот театар Ганцнов, тогаш било се во ред и немало потреба од протести. Добро, може ли само кратко, да не испадне се фала многу зборува, значи, ја требаше додам во државна делегација во Кина на светски конгрес на театри. Имав и тема. Темата ми ја прифатија, кинезите проверуваат биографија, фотографија, тема да експлицираш. Мојата тема беше детето е родител на човекот. И тоа ги зап... И многу касно дознав дека мојот театар треба да го плати билетот за авион. Тоа се негде трошло си околу 1000 евра. Јас сум светски патник, ова ми е пети, шести пасош. Ја апсолутно сакам да одам во Кина. Но, продавачката на билети е истовремено и чистачка и дежура на родендени. Три работи за една смешна плата. Значи, тоа не им пречело исто. Не демонстрирали тоа. И
што е најстрашно, мора да го кажам ова за гледачите да има туи. Секој ден 112 билети рачно ги пишува за тоа што нема печатар. Па добро. Тоа е неверојатно. Ја па после ја вака како ја дојдов викам супер, ништо не е пипнато, ќе се истакнам како директор. Значи ја не отидов. Купив печатар, два компјутера, два рамни екран. Како ќе одам ја? Пред тебе бил директор Свети Климент, па не давал тоа модерни. Ресавска школа на колено. Со перо. Од гуска. Добро се не ги клесали у камен. Не се правам ја ни фин, ни добар, ни нешто. Така сум создаден. Значи, не можам ја да одам. Може в театр, ќе вземе в карта, си шетав. Тоја не ценат ништо, не почитува. Ја го направив за тоа што ја сум ставен таму. Да покажам како треба, некој стандард ја воспоставав. Стандардот на хумор го воспоставив, 60%, ние се смееме секој ден, значи со леснотија. Се смеат позади грб, појше. Тоа да, за жал. Тоа сватим. Да. Само да заклучам за ова што прашам, нели, дека се штрајкува за погрешни работи, се демонстрира, всушност и протестантите како религија заради протестот се наречени протестанти, така да не е проблем, мислам дека нема греда во поклопувањето. Се знае дека вие се ван секоја вера, така да не можеш да ги измешаш со ове. Наместо да се штрајкува за подобрување на вакви услови, да се бара, појава нема, да се демонстрира, да се бара зграда за тој театар. На крајот на криштата тие глумци пред се треба да побараат нова зграда за тој театар, бидејќи децата ни се запознаваат со театар во бившата менза на ЈНА или АРМ. Значи, првиот контакт на нашите деца со театар е во една, и они тоа не го гледаат, не го приметуваат. Приметуваат дневницата од Сорос и тоа дека некој им кажал дека ова не е во ред и дека многу се краде и овие треба да паднат. Зошто? Па зашто се 10 години. Друга некоја причина, па и не треба, нема посебно. И така му се му прднало. Не е, одлично кажа, во интервју на Утрески кажав дека треба да има три сцени. Предшколска, школска и за млади. А што е поентата? Во Скопје имаше, веројатно се сеќаваш ти, куклен театар. Имаш. Имаше го затвори. Драмски беше младиски деца, го затвори. И што е поентата сега? И овој театар да го затвориме. Не е тоа решението. Убаво кажува Тони. Треба да се згради театар. Башка, да, мислам, овој театар, во кој што Бато сега е директор, јас сум чествувал во неговото формирање. Да. Односно, во првата представа што ја продуцираше овој театар, Младинско-детски театар или Детско-младински театар, како веќе се викаше Спомени во ноќта во режија на Бонјо Лунгов. Тоа беше едно куклено кабаре со огромни кукли. Бугарите се мајстори за тоа, се извини за малава дигресија, али може да видиш кукли од 4-5 метара, од чашиве, од све што е на маса, од сакото ќе се направи кукла. На познати хитови, евергрини светски, рок-н-рол главном, и тоа беше феноменално. Значи, започна со младинска сцена, односно со сериозна вечерна сцена, повеќе би рекол, но бидејќи беше детски театар, младинско детски театар, тоа беше младинската сцена. И ја затворија сами. Продолжија само со детски сцени. И тоа, нели, си живеело, направиле други представи и сега тие представи не се гледаат. Да направеа таква представа како кабарето, што беше, ја им гарантирам, ние прошетавме половина Европа, тука на Балканот, скоро сите држави и цела Македонија, и тоа се бараше билет повеќе. Во Крушумлијан се играше. Така да тој театар има успеси како младински, значи, некој му го ампутирал тоа. Младинска представа е добра представа, се кажа. Абсолютно. Добре. Се вакате, значи, ја не оправдувам, меѓутоа можам да разберам на овие револуционери шарени, им доаѓаат србите од Канвас, па им викаат пиштаљки уста, звиждите јачи и така натаму. Се, не ги оправдувам србите, ама ги разбирам. Див... Пари, кеш, не, нормално. Ама сега ма кажам, македонската нема историја, некој... култура, архитектура, придобивки... Емоција нема он кој значи, не му значи ништо. Не. Исто важи и за Гркот. Нели од Грција викаа помош. Странецот? Па, ако сакаш, викаа помош и од албанците кои се во преце во Косово. Значи, на тие луѓе, значи, тие странци, не им значи ништо споменик на некого. На Илинденци, на Гемиджи, на основачи на ВМРО, на деца бегалци. Значи, ништо. Слика деца бегалци, мајки со дечи, гледа Србино, стварно, он знае, ако има онаа слика, како бегале преко Албанија, нели? Да. Кога, нели, каде тамо бегале? Прва светска војна, која биле протерани, која не. И толку, значи, ова ништо не му значи. Меѓутоа, овие луѓе кои се од вашата фела, тие се као
од уметноста, културата, од би требало, јас бар така мислам, да читале, да се образувале, па да се повикуваат на своите предходници, дали е тоа Војдан Чернодрински, дали е тоа Петре Прличко, дали е тоа Шишков, дали е тоа... Значи, еден ред овака. Дали? И сега, тие кои се суметнички порив во себе, би требало всушност да се суметни, со естетски порив, тие маваат по нешто што исто така култура, не е театарска, ама е да кажеме е скулптура, или е слика, или е релјеф. Меѓутоа е нешто што го изработил некој уметник. Значи, колега уметник. Не е драмски сценарист или не е глумец, меѓутоа е уметник, скулптор, да кажем. Не. Сликар. Архитект. И не можам да го сватам тоа. Како тие луѓе... Тоа е исто како да некој фрла по нивната представа. Еве, дури и да е третиот копјеник перо, е глупово да фрлаш против третиот копјеник да му е уништуваш. Ето, тоа е неговата улога и во ред. Како го тоа? Мислам, мене ми е стварно... Не можам да го разбирам. Искрено ти кажам. Најверојатно треба некој многу добар психијатар, психоаналитичар. Бајач. Или стап, вика, влечи исто. Но добро, тоа, да не бидам погрешно разбран како колешката. Јас не можам да ја дадам диагнозата, дури и мене ме зачудува, па би продолжил ова во прашањето со тоа да се сложам. Како може на покојниот Томаш Пандур, значи, кој почина на проба во Македонскиот народен театар, од срце в удар, седевме вака, излезе 10 минути пред крај на пробата, следните 15 минути го најдовме починат. Тоа е најконтроверзниот, беше најконтроверзниот, најчудниот, најдобриот, меѓу најдобрите сигурно режисери во Европа, па и во светот. Режираше секаде во светот и неговата изјава, интервју, се уште стои во Весникот, кај што излезе, дали беше Теа Модерна или не знам кој, дека во моментот во Македонскиот народен театар се случува магијата на театарот. На ниедно друго место во светот. Тоа ти го кажа од човек кој го шета светот. Значи, они стигнаа дури и тоа да го изнегираат. Дури до таму стигнаа, што човекот ни се пожали, а фактите говорат сигурно и они не може да го отповргнат тоа, дека двајца наши актери, наши колеги, меѓу кои Медо Тозија и Јацо Поповски, му напишале пораки во инбокс на Томаш Пандур, како можеш да режираш во тој фашистички театар. Под оваа диктатура и под овој режим. Човекот беше стаписан од тоа. Не можеше да разбере како можат македонци кои работат во театар, во културата, кои цицаат од културната цицка цело време и се тоа, и бил и Ацо директор уметнички на МНТ, и овој бил директор на Вардар филм, и ги знаеме успесите и подемите на сите, позади сите стојат бројки, да работат против собствениот театар, онаму кај што израснале, онаму кај што се родиле на крајот на криштата и собствената земја. Човекот тоа не можеше да го свати. Тоа е показател колку перверзно и длабоко може да отидат и на што све се спремни. Ме зачудува, Тони, извини, ке те сечам, памти се. Не, нема. Ме зачудува истиот начин на однесување на истата, да ја наречам, политичка структура. Значи, во фудбалот има една опција, исто такви некои протестанти кои се вика обединети за фудбал. Да го слушале ова, да не чинал тој, овој бил фашист, оне, и така натаму. Да се собират тројца. Едниот е, оние кои следат фудбал знаат, едниот е Цанеот Ѓорче Петров, другиот е Мирса Дионос, не знам кој е третиот, и одат во Италија кај Пандев, и му викаат, немој да играш за овие, за да губат без тебе. Тоа исто... За собствената земја. Да. Пази, овој не игра за... Прио, за мене или за тебе лично? За сите нас. За цела Македонија игра. Пише Македонија, не пише Миленко или Петко или Јанко или Станко. Немој да играш и лошо да им оди. И за да може ово. Злобни се. Ова исто ли? Злобни се. Значи, јас сега јас ке малку поише од мојата. Да. Ова кафела или интерес или зона, еве исто, и ме зачудува како може да е тоа без малку, мислам, апсолутно во различни професии, во различна
Меѓутоа, ист начин на, на действување, на делување. Неверојатно е тоа. Фрапантно. Несватливо. Несватливо. Многу злоба, многу жоќ. Инако што се однесува до режим, сега се сетив, јас сум учествувал на неколку анонимни конкурси и во време на ВМРО ДПМН и во време на владата на Социјал-демократскиот сојуз. И ја добив нели, главна награда за пишување на серија добри, обични луѓе. И ја правев кастинг, за жал тука нема професија кастинг директор, а режисерот, ако не ги знае глумците, најприродно ја да правам, као драматург на серијата. И ја направив нај... Еве, тогаш беше Лјупчо Тозија, директор на телевизија, режисерот, не... Братот на Медо. Да, за среќа немаат никаква врска, осим крвна. И тој рече, супер е кастингот, во Идадија седевме два пати, го прае филигрански. 2-3 дена немав никаков контакт. Сите овие што ги гледате, што се дерат пред театри, пред влада, сега нема да кажам имиња, одеднаш влегоа во серијата. Значи, сите партиски кадри, сите, значи, 93% од тоа што е го, да ја направив распределбата, не остана. И, значи, неверојатно, мислам, тоа е одамна влезено во патолошки води, да не видиме сега вака. Само да не ми пречи тоа што работат. Напротив, нека работат. Ми пречи тоа што кога тие беа на власт, мене не ми даваа да работам. Бидејќи тие работат само по тој аршин. Најпозната реченица беше да не го видам тоа ВМРовецот и тоа лавот, нели јас бев портпарол на лавови. Да не го видам никаде. Имав страшни периоди, голготи, кои што е двај ги поминував. Не вработен, нормално, 19, од 97 до пред 2,5 години, јас бев невработен. 19 години бев на отказ. Не се врати у моје село, нели, останав во овој град Зајнат. Вече се. Да. Мислам, преживував, они се одмаздуваат, они сака да те убијат, да те маргинализираат. И мене, напротив, ми е убаво што мојата партија, кога е на власт, не го прави тоа, не се одмаздува. Односно им пушта да работат. Со тоа и на некој начин, не дека им ја затвораш устата, нивната уста не се затвора, бидејќи тоа е герис без дно, нема тука дилема. Меѓутоа па докажуваш дека си човечен. Не ми, ќе те нападне некој од нив, колешка моја ме нападја три пати, ја толерирам три пати на Фейсбук, никако не и враќам. Третиот пат не можам повеќе и возвраќам и почнуваат мене да ме напаѓаат мои колеги. И тогаш ги прашувам, добро, заре можна да сте толкави гниди? Таа три пати ме напаѓа, ниту еден збор не сте и кажале, а мене еднаш ако и возвратам, веднаш ме напаѓате, демек треба да видам поблак. Али, но добро, филтрирам многу работи, што рече Бато, многу ѓубриња излегоа на површина и вршке се чистив, мораш да се избањаш. И сега... Иначе, само да ја тогаш... Немам ни сега, немам економска, политичка, семена, некоја моќ и ова. Три месеци се борев за тој кастинг, джабе. Едноставно, со декрет, си ставија сите од сегашни веовие и тоа е тоа. Бато, значи, во вашата професија, во вашата фела, сакајки, јас сакам да ги сватам тие луѓе, на кој очигледно им треба медицинска помош или може би треба некоја полициска акција па да откријат што им шушка под джевоите. Може би нешто друго ги мотивира и така натаму, не само пара, не може некоја хемија во прашање. Меѓутоа, сакам да сватам, знаеш, енормен. О, голем број на театарски манифестации, фестивали, представи, стана живи во Македонија. Дури не сме ни чуле по широката публика дека во тоа е тоа мало место, сега да не ги навредува малите места, имало театарски фестивал. 3 дена, 15 дена, летно време, не знам што и така на тоа. Број 1. Број 2. Во вашата професија, предпоставувам, отварање театар. Е исто како во фудбалска професија отварање стадион. Или црква. А? Да. Или во овај, религијата. Не ли так? Мислам. Така? Да кажем, ете, у Велес театар да отвориш, исто како да се изгради, во... не чуја да изградиш стадион. Во... Така?
Во Скопје имаш и театар и стадион. Оние што ќе ти раскажат за стариот Велешки театар каков беше, ја знам сум работа. Да, и јас сум. Не смеш вода да пуштиш. Ќе плачеш. Значи, 4 кофи меѓу публика за време на представа, бидејќи кровот прокиснува ако врне, се грееше на ќумбе за време на представа. Пампур ќумбе. За време на представа тоа се гасне, нели? Представата трае и по 2-2,5 сата. Мрзање. Влага тој со транг, трун, прас, бру, дрвата внутра. Мора човекот да стави. Он е најтиво, колку што може, ама тоа е ќумбе од пред 30 години. И нерядко знае и кебенца да дадат за ноджињата да се покриеш. Е, тако беше Велешкиот театар. Во такви, во таков театар играа Велешките актери. И сега нов театар, ово она. Сега Велешки театар може да одговори, да речеме, на половина Европа театри да дојдат да и гостуваат внатре. Не само да тоа кажува, нели, какви представи може да прави. Еден од најубави театри. Да. Интимно, кажано, малку повеќе ми се допаѓа. Па, де е ова прв пат. Ја во жири бев неколку пати овие години. И некоја новинарка го прашала председателот Петар Темелковски на игрите. Како така толку често, Братислав Димитров? И Петар во свој стил рекол, а не, ја ќе оставам на плата жири да биде. Се стално да си биде. Значи, откако е Петар Темелковски, па еве и мојата дребност или маленкост, дали има овие 6-7 години скандал околу награди? Па не се случило, мислам, и повеќето награди... Во нивно време, Баге ги затвараше во карантин, во таму, во манастир, во планина, да не трпат влијание, нема врска, ние работиме отвореност и дискутираме. Да, јас сум учествувал во бојкот на Војдан Чернодрински на фестивалот. Требаше Македонскиот народен театар да игра во чест на наградените, Да. Не игравме представа, затоа што целевме дека наградените не се вечерва тука. Тие што треба тие што да добијат награда. Да. Не се вечерва тука, тие се некаде, кога ќе ги најдете, ќе играме представа за нив. Мислам, до толку местен ќе имаше. Благое Стефановски е најголемиот злотвор на македонската култура, нека ми прости Господ, не он. Многу работи лоши направи, во негово време се случуваат такви злодела. Едно од најголемите е израмнување на сите театри. Од прилика некако, да претворање во национални установи Центар за култура. И тука театрите изгубија вредност, односно нема веќе национални театри, кои што секаде нормално би требало да ги има. И ред други се сеќавате со она газање на CD-а, оригинали и такви работи, никакви плати повторно, никаква продукција, излегување, фаворизирање само на театарот во кој што тој долги години беше директор, Битолскиот театар. Другите театри идеа во Кратово, Паланка, Гевгелија, што не е греда да играш, нели, на крајот и тие се наши сограѓани и треба да добијат представа. Меѓутоа, таков злотвор, мислам дека тешко ке се. Абе, Тони, имаш ситуација каде што има преубав нов театар, реплика на стариот, срушениот, кои сите возрастни луѓе кои ги паметаме, мајка ми е се уште жива, Господ, здравје уште да ја даде, го памети стариот театар, чекаше да се изгради новиот. Ја знам истото чувство дека има мајка и на Мирка Велиновска, која исто така со многу години зад себе, одеше да гледа жената. Стара, стара жена одеше да гледа. Ова старија Миленко, знаеш, од овде го изградија, па кажува на едната керка, на друга. Знаеш, имаш тоа, имаш филхармонија се гради. Да. И сега наместо точно така, да рече, да, се гради филхармонија, не е доволно, треба театар за младинци и треба дански театар. Добро, и тој ќе се изгради, сега нели има проект све. Наместо за тоа да има, сакаме кабаре, као што е, што знам, во Загреб, Петрица, Керемпух, нели? Една политичка комедија, или? Има само еден балет. Мислам, најверојатно треба да има, нели, да. Некој приватен балет, да. Некој е нешто поинако. И сега наместо тоа, и имаш еден наплив од градење, и тоа било ова, не чинило да се руши, не знам, ќе дошол тој со француски ключови, оној другиот ќе го... Сето тоа као шут, градежен шут, ќе го исфрлел. Не добивале никогаш овие скулпторите толку пари, семе еден. Покрај другото, таму има еден од скулпторите, светски скулптор, Жаре. Тој е еден од редки хиперреалисти во скулптурата. Тие што го критикуваат и го напаѓаат, тие не му се ни до под колена, не до колена. Значи, тоа е неоснован напад и тој отиде во Кина со
неговите хиперреалистични скулптури, кои се редкост. Уште дали еден, двајца има во свет што може да го изведат тоа. Па, е, да. Толку да сега... Па на Коки Лавот, мислам, релефот што го направија, релефот го представува македонецот, нели, на кого што во сон му доаѓа Свети Павле. Да. Кој му доаѓа на Свети Павле во сон, се извинувам, за да го повика да дојде во Македонија, тој релеф стои кај папата до делата на Микеланджело, на сите што чекаат да влезат кај папата, го гледаат тој релеф, овие го направија со боја. Бојата се пере. Срамот, тоа тешко ќе се испере и ова ќе остане, мислам... Добро, па и они кај папата оделе на време. Да, они имаат свој папа. Да. Па, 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 па. Па, па, па. Луѓе кои ништо не изградиле, сигурно сакаат само да рушат. Луѓе кои... Тоа е како огледало Тони, се гледа и си ја гледаат својата неспособност. Така е. Тоа баш сакам да кажам. Она е, знаеш. Значи, знаеш што значи да гледаш и да викаш ова можев јас да го направам. Чекај бе ова како него направив, да. Нашиот вечен интерес, не се договоривме дека нашиот вечен интерес за жал е Македонија. Можеме да не се согласуваме по милион прашања. Меѓутоа по прашањето на земјата и каде таа треба да оди, треба да се согласуваме. Исто како што глумците, без разлика што тие глумат единство, ние сме како фела тотално раскарани меѓу себе и ние треба да расчистиме прво други работи, на пример колку е минимален ден на снимање на еден актер за филм, колку е минимален хонорар, тоа ние го немаме договорено. Ние си брцаме нож во грб, за мене 22 години од како се занимавам со ова, бато за колку ќе го прави тоа за 500, ја за 300 ќе го правам, овој за 200, овој за 50, некој за џабе доаѓа да го прави. Меѓу нив имам такви, и јас сум го правил тоа, нели? Има и такви, и не, затоа што не сме стигнали да се договориме во фелата, занатски, колку кошта една флекница. Тоа секој чевлар го, нели, не можеш ти под 50 денари флекница да најдеш. Во тоа, тоа нивно славно време, немаше дневници, ја, мој текст се работеше во Струмица, Сашо Миленковски го режираше. Значи, бензин ставав од джеб, дневници немаше, па тој газдата на тајна пицерија ни даваше на вересија. Во тоа славно време, нели, на богатство... Хонорари не се исплаќа. Е, па од тогаш датира оне виц која се среќава двајца глумци на улица, едни односи папка. И овој го прашува, о, вика, си добил ангажман, а овој му одговара, не, се селам. Така, значи, или... Тоа ни најдобро го знае неговите колеги што не се од Скопје. Или вика, тој има толку мал стан, што ако сака да иде до веќе или до куина, не мора воопшто да се помера, значи. Секаде живее по разни дупки, да, по... Значи, треба да се... Местото за работа не беше за никаде, мислам. Театрите не можеа да поднесат гостување на некоја посериозна продукција во Македонија. Публиката беше осудена да гледа толку колку што може технички да поднесе театарот, каде што чигите ручно се дига. Таму се уште постои театар и за жал се уште има колеги кои работат во таков театар, но тенденцијата е она, не интенцијата, нивни омилен збор на, нели, на Шарениве, интенцијата ја гледаме на оваа влада. 5 театри, 6-тиот се закажува, тој ќе се гради таму, значи 7 театри. Тоа е светски рекорд. Од 10 години, тоа е светски рекорд. Некоја земја нека дојде да се пофали дека се изградиле толку театри. Ако си ја исечеш културата, сечеш многу работи, бидејќи културата не е само театарот, уметноста, да, култура на облекување, култура на зборување, таа наметнува многу работи, култура на раноградинарски растенија, култура на одгледување или занимавање со сточарство, така. Тоа е голема култура, ти тоа си го сватил, така. А ако ја немаш културата, ќе произведуваш лошо сирење, лош патлиџан, лоши ќе ти се представите, нели? За тоа мислам дека е битно, на крајот на криштата телевизијата е многу поинтересна од театарот, меѓутоа театарот обстојува векови. Значи, покажал и докажал дека вечно ќе има интерес за него. За мен, и да, он ќе биде порака да пратиш преку него, да дознаеш нешто, дали ќе биде лектирен театар кај што ќе научиш, не без да ја читаш книгата, гледајќи ја представата што се случува во тоа дело. Меѓутоа, треба да остане олабавен од политичките случувања. Да ги тргнеме политиките. Мене, сега имам друго прашање, ќе си го почвам за после. Знаеш што ме одушевува со театарот? Одоста не ме одушевува, ме заинтригирува. Јас пеев 10 години во хор. И сега одиш на фестивали, и песма е песма, знаеш. Има текст, меѓутоа мелодијата е таа што, особено кога е 8 гласен хорот, 80 души. А кога се така музика од стари мајстори,
Клод Дебиси, не знам што, и комуницираш со публиката не толку со текстот, колку со музиката. Секогаш ми било зачудувачки како успеваат театрите со јазик, да кажеме македонски јазик, да отиде таму или, не знам, француски ова, и да биде сепак со се глумате и со се тоа, сето тоа разбирливо. Се уште во ред, ти имаш да прочиташ сега, ова ќе се случи, тоа ќе се случи. Меѓутоа, да го осетиш човекот чиј јазик ти не го знаеш, што точно одглумува, тоа е страшна работа. Па види, Миленко, нас црквата не има прогласено за деца на ѓаволот. Нас актерите и театарджиите воопшто, бидејќи најверојатно тоа од некое време кога мислеле дека човек што може да магепса 30, 50, 300 луѓе да го гледа, да плачат, да се смеат, а при тоа, пази... Да го сакаат, да го мрзат, да. Да, што би рекол Шекспир, што му е Хекуба нему и што е на Хекуба тој за вака да плаче. А при тоа, замисли да го има поривот што јас го имам. И тогаш тука е идентификацијата. Ти се поистоветуваш со ликот, ако ти се случило тоа, или ја купуваш неговата магија. Ако го нема, тоа ја нема. И ѓавол. И така не имаат прогласено за деца на ѓаволот. И анатемисани се многу од нив, палени, бркани во тоа време. Биделе по села без да, мислам, скришно се правени тие малте не. Кога веќе го кажуваш тоа, да толку луѓе залудиш, да му оддадеме почет Господ кај себе да го земе, Бата Живоинович, човекот во Кина, милиарди почина се, лесна нека му е земјата и така нато. Меѓутоа, милиарди луѓе да те пази партизан, се у Кина ти да објасниш кај е Сараево, ова возот, ништо. И да те сакаат милиарди луѓе. Имаше она... прекрасна она самопослуга или како се каже документарна што имаше серија, збореше Бата, идем таму и сви кажу Бато у Кина е. Да, но тој филм 24 часа со децени го прикажува. Го прикажуваат таму. Неверојатна работа. Страшна мега звезда, тоа го знаевме како легенда, нели, дека е. Да. И Валтер, така, Валтер и Валтер го брани Сараево. Валтер го брани Сараево и уште некој друг филм исто. Тоа е најглавно. Судјаска пошто нели е номиниран за Оскар и такви работи. Тоа е така. Као Ѓорѓе Марјановиќ у Советски сојуз со својата музика, да? Имам ја слика со него, снимавме филм. И тоа е таа магија што ги надминува јазиците. Бидејќи знаеш што дозволува музиката, се тие ноти, така звучи и ја доживуваш во нијанси повеќе или помалку различно. Меѓутоа, театарската уметност, посебно на непознат јазик, па дури и на познат, ти дозволува, од онаа приказна што Бато како драматург ја напишал или некој режисер ја представил, гледачот да создаде своја собствена трета приказна. Да. И тука е надградувањето на уметноста. Ти да прашаш една иста публика што гледа една иста представа, што веде? Имаат различити приказни. Негде се поклопуваат, но некаде заклучоците се... И тука е креативността и најверојатно за тоа е убавината, во тоа е убавината на театарот. Кажи. У напади ве нема убавина. Че да се вратиме на тоа. Боли, те прашам вака се. Значи, нападите кажат следно. Значи, ти си член на ВМРО да помогне, така? Да. Значи, партиски, определен, ориентиран, отсекогаш. И активен, да. И активен. И сега овие што нападјаат, викаат дека е ова режим, значи вие сте режим. Дека овој, дека е криминал, значи вие сте криминал. Дека ова не било, нити ќе биде. Дека ова се треба да биде сменето. Дека ништо не чини, дека и тоа што е изградено треба се сруши. Така, дури еден тамо пишуваше дека јарболите со овие високи преубави што се сознамијањата, што се ве ги иритирало грците. Разбираш многу. Штет. Сега ме интересира, бидејќи си ти ете политички активен, можеш ли да видиш слика и да ми кажеш како личи сликата, еве утре со некоја коперфилдска магија, наместо вас да дојдат другите. Како тоа ќе личи вака? Па, ништо. Еве да кажеме кастингот каков ќе ти е. А, кастингот? Да, премиер. Па не. Не можам до таму да отидам, бидејќи очигледно дека овој сега што е кандидат за лидер Пинокио, бидејќи ова е исто театар, нели? Он е Пинокио облечен како Ахил. И само има лаф на Пинокио, тоа е гротескно веќе само по себе, така? И ова е дрвена револуција. Две години. Две години, бе, која е таа револуција? Две години што трајала?
5-6 месеци се менја све и они доаѓаат. Успева или не успева, да. Готов е, оди си, прави си, сега ќе биде еде следната недела, утре, задутре, до среда. Ну, редо е договорено, али не ти гарантирам, идам, не идам на избори. Значи, очигледно е дека нема концепт тука. Ова е све инцидент. Дај што даш. И да дојдат они на власт, мислам дека овие што се сега први личности што мислат дека ќе добијат дел од колачот, ќе добијат таков шут у дупе, она се сеќава што беше со топка. Да, така да мислам дека ќе ги дигнат некаде на друго место. Ќе се вратат повторно тие кои што ги гледаме. 11 години е социјалдемократскиот сојуз на власт во Македонија, така? А 2013 години е ВМРО. Ние за 11 години точно знаеме они што не направиле. Или што направиле. Колку луѓе се отпуштени од работа, колку замрзнати плати има, името продадено, знамето сменето, територијална поделба, 160.000 државјанства, ништо за Македонија. Привремено ќе ви биде. Името го менјаме за 5-6 месеци, Киро, се сеќаваш. 24 години за 3 до 6 месеци. Знамето, па не смееме се на грците, па многу ќе не нападнат, го сменивме знамето. Територијална поделба, у која што нормално Македонија има шанси да се основа борба за отцепување на територии, така, состава за федерализација, за такви работи. Отпуштени татко, мајка и син, у исти ден од работа, од фабрика, 200.000 души на улица, ајде да не ве видам. Ама самоубиство, пљачкање на тат, ја не знам што друго да спомнам. А добро, не можам ниту едно. Еден филм на 5 години, театар никаков, шугави представи. И се они... Мислам, убави представи во шугави театри, се извинат. Семенова утре, тебе ќе те сменат, него ќе го сменат. Сега ми интересира... Ке се одмаздуваат. Јас сам сум се сменил. Добро. Мната ќе затворат, ќе заклучат, ќе за овој театарот у... У Велес исто ќе го заклучат, па ќе се одат на стара страна. Да, у Вардар ќе не удават сите да? Нас што сме. Не, како тоа се замислува? Еве го нема. Јас за тоа вежбам гњурење. Еве го нема. Сега Галијата од Каршија гледаш малку е подпор. Супер е Вардар, сега нека ме стигне некој. Не. Види, тоа лепење етикети, тоа е долга традиција нивна, на нивните и крвни идеолошки. Значи, предходници. Па тоа ме интересира. Значи, еве, ќе дојде, ќе го сменат него и ќе го сменат генералниот директор негов. Добро. И шо ќе напред, ќе го заклучат театарот? Не, ќе автоматски театарот ќе престане да биде фашистички. Не сваќаш? И ќе биде убав. Тоа е просветление ќе се случи у театарот. Тој таков човек они ќе донесат што ќе блеска. Значи, он кога киде... Ама ќе одрежимо. Може да одрежимо фејзгаде. Ништо, они ќе го одрежимо фејзгаден. Они ќе престанат да со крадење изграден, со ова, така, со. Така, така, така. Мислам дека и дури има кретени што се спремни да седнат на багер, рушилица, таква работа, тоа рушилица, бужилица. Рушилица, бужилица. Што е да се случи? Ама било што, дури не е ни важно да кажам. Еве. Значи, добрите, талентираните ќе си останат добри и талентирани, лошите може и полоши да станат. Значи, ја, мојот оптимизам не го црпам само од однос на политички сили, него и од една цивилизацијска, домаќинска, проверена логика низ вековите. А мене... Значи, ништо не може да ги направи по-добри. Тебе ВМРО ти ги напиша драмите, мене улогите ВМРО ми ги направи. Па ја еднаш кажав, ја имам, значи, пиеса во Велес ми се игра. Они мислат дека Сорос на Нивки ги направи најбојни глупци на свет. Утре, кој ќе дојат на вас, он ќе испоќе, ќе каже, значи, овој више не е талентиран, да не сум ве чул, овој ќе дете да го гляда. Значи, ќе напишат, знаеш, она, смрт на секој театар. Секој мора редовно в театар. И тоа ќе биде слогано. Тоа е, по мене, убаво што ме надополни ти. Тоа е... Тоа секогаш било така. Да. Ние има гостува феднаш кај Тони пред Нову години, тогаш у Сител му идеше емисијата со Игор Џамбазов. Уште ме фу добрите со Сител. Да, со Игор Џамбазов. Два пати еднаш и со да, да. Со Перо Антич. Така. Да, ја Перо до бега бега кукази. Рукаво, рука лопата во газ. Јас се поздравувам со него дека ќе ме земе. Ќе ме закуца. Ќе дојде. Од далеку здраво, здраво. Кај колку до светлоно голе. И не и се со Игор Џамбазов. Игор избркан од станот вечерта. Не знам што овој 300 проблеми подкирија. Ја подкирија едно друго. Значи, со многу проблеми кои
секогаш ни животот со падови, јас со падови тој. За Џамбазов се да не ти кажам вар. Да, Феникс. Феникс, меѓутоа кога имаш нешто у себе, тебе никаква криза, никаков режим, никаков не може да ти го земе тоа што го имаш у главата, што го имаш талентот. Е па одлично сега те молам, значи во периоди на најстрашен реал социализам, на Варшавски пакт, кај што имаше званична и сурова цензура. Значи, проблемот со Македонија е што нема нормална опозиција. Не мора било каква. Нормална да ви. Значи, режимот си е режим, каков и да е. Во тој период, луѓето наоѓале, имале креативен одговор на тој систем, нели, на та пати. И тогаш се случиле и се родиле многу и уметнички дела. Цел уметнички правец во Чешка, познат како чешки бран, нели? Значи, наоѓале, креативните луѓе наоѓаат, па имаше сам издат, нели, романи, драми. Значи, тоа е прво етикета, режим да има, значи, тие прво нема да прават протести, второ, ако прават, ќе видат испоапсени. Значи, тоа се манипулации. И... Значи, зборот ми е ова и тоа не шо го кажу. Значи, утре ако се промени, они утре сите ќе станат големи глумци. Види, талентот не може да ти го земе. Не, они ќе станат одма големи глумци. Ти нема, ти ќе си нула. Да, готово по дефолт, он ќе ги добива главните улоги и тоа брзо ќе заврши. Бидејќи овие луѓе треба да дојадат да купат карта и они треба да дојадат да ја гледат представата. И они имаат собствен суд врз кој што не влијае никој освен нивниот. Значи, они викаат: "Ова ми се допаѓа, овој ми се допаѓа, овој џабе го зборите дека е добар, стварно не ми се допаѓа." Или обратно. Мислам дека последен е судот на народот и тоа е она што па ја дефинира целава ситуација од што се плашат и зошто е цела оваа калакурница. Од избори, бидејќи најостриот суд на народот е точно тоа. Ако не дојдат во театар, животот ќе продолжи, Македонија нема да се смени, ќе се направи нова представа, ќе ги донесе. Меѓутоа, ако на изборите шутнат и те шуткаат десетина години и ти кажуваат дека е време да си одиш, е тоа е опасното, најверојатно па од нивна гледна точка. Тако случај. Па, извини. Не, повели. Со првиот мој драмски текст, Глоговиот жбун. Ја го пишувам, едноставно ми досади шах, фудбал, не знам, карти, кафада, и ужива во тоа. Значи, тој драмски текст во нивно време, нели, демократско и уметничко, слободоумно. Значи, секаде го нудев, и тој текст не го одбија само таму кај што не сум го понудил. Значи, секаде бе, ја добро викам. Веројатно не е добар текстот, почнав друг, седеше и после текстот си играше во 5 различни, 6 сцени, надвор од Македонија доби некој награди. Одличен, так. Одличен. Први. Значи, добро, ама ја тој однос го имав, мислам, тој е легендарен, мислам. Здрав тој однос. Види, а никој не им објаснува дека, ја кажам, дека од Трет копјеносец не може да е Хамлет. Ако се смени власта, дури да се нашминка, да го шминка. Ама види, може да те маргинализираат и тоа лошо влијае. На пример, јас тоа сум го почувствувал. Добро тебе, а него тебе може да те маргинализира. Мора да кажам, може да и да те уапсат, може да не ти дадат ништо. Меѓутоа, дали него ќе го направи? 20 дена затвор ме осудија, до таму стигна за човек што не сум го пипнал за тешка телесна повреда. Меѓутоа, дали другиот ќе го направи талентиран? Тоа ми е мене прашањето. Не, тоа никако. Значи, еве што се случува. Доаѓаш ти, по 3 години ме тргале од театар, не сум имал, и ке се избори, ке се најде некој Арслан, режисер, кој што ке каже, сакам Тони да ми игра, одма имаш напад од сите директори, не ќам да го видам, и он ке се избори, ја правам со него или без него не ја правам, и тогаш доаѓам. Јас со мојата акумулирана енергија од 2,5 години, 3 години, што, нели, креативен набој, така ке го нарачам, се распостелуваш, никој не ти го одзема талентот, знаењето си останува твое, и пак ќе кажам, публиката и против негова волја, колку и тој да ме оцрнува или да ме трга, да ме маргинализира, доаѓа и купува карта и го полни салонот на таа представа. Или не го полни. Значи, ја предпоставам дека исто и со филмската индустрија, затоа што тој некој што нашол пари. Тука е уште потрагично, Миленко. Значи, направил срање филм, тешко, дека ми извинат, онака, не се гледа, му дале пари за втор филм. А што му дале за втори? Тој полош од првиот, за трет филм му дале пари. Да. Па зошто човеку, мислам, ка нека му објасни некој, не мораш ти да снимаш, мислам, дајке, за тие пари, за тие три негови филма, ќе викнеме странец режисер да направи филм со наши глумци, па нека биде странец режисерот, нели? Иначе, таа маргинализација си постои од 1945 година и во фазите кога биле на власт. Значи, тоа е...
Да, да. Ни, генетски... Па добро, и ти си го почувствувал тоа во мата, мислам... Но како не? Па ја да спомнам мојот текст, тогаш Југославија беше. Нови Сад беше фестивал на домашна драма. И словенечка беше домашна, и албанска, и српска, и македонска. И од... Сеќам наслов, рекордни број на понуди. 177 понуди беа од 177 театри. И ја бев селектиран. Али за среќа селектор словенец е. Значи, не оптоварам. Не, не, не. И постоева само два весника. Вечер и Нова Македонија и Екран. И овие сега исти, еве ги, истите луѓе, тоа е страшно со нас. Истите демонстрираат од постарите. Ја немав ниту едно ни интервју на Стерино позоре бев. Отпаднаа тука големи драматурзи, не знам, режисери, словенецот. Богомил Ѓузел бил го знаел, вика, твојата пиеса најмногу му се допаднала од сите. Никако тема, никако интервју. Иначе тие прават интервјуа, на пример со луѓе од тие никој не станал глумец, сценограф, режисер, си прават. Е тоа е маргинализација. Ама види, ја тоа го тоа за мене е мотивирачки. Значи ја не паѓам у депресија, не плачам како нив. Не се жалам, напротив, седнувам и ако планирам една драма, пишувам две. Значи, тоа ме... Јас имав една емисија, пред две-три емисија овдека, Тони, во врска еве со МТВ. Значи, во тоа време, тоа е 87-ма, кога тешко беше да си... Недобро за кариерата беше да си македонец. Забрането? Не, забрането, ама нигде нема стигнеш. Ќе си останеш како што си бев јас, помлад со работа. Или си југословен, или... Или не, си, не, или не можеш да си друг. Да. И многу те, пази, спортско новинарство, значи маргина. Спортско коментаторство, значи не е внатрешна политика, не е да, нешто армија, не е нешто надворешна политика, значи тешки редакции, спорт. И јас правам пренос, фаќам страната сега да скратам целата приказка, овде ја имав надолго, правам пренос, ја фаќам страната на Вардар, ама онака дебело, визави Црвена звезда. Звезда. Реда се си погрешил. Значи, комити версус... Скупљачи перија. Цигани. Цигани. Тоа. И ме се суспендираат 7,5 месеца. Во истиот момент. Од Нова Македонија излага колумна против мене. Не сум го почувствувал времето. Духот на времето. Не сум го почувствувал духот на времето. Да. Значи, морално, политички неподобен. Зошто? Затоа што другите чека, ова Вардар е наш, Скопски, Македонски, ова, наши играчи, ова, она. Они се управо, овие не се управо. Што и беше. Не бе, брате, одна. Истите тија, еве ги на протести. Атанас Костовски, па истите, Слободан Трајковски, Тихомир Илиевски, Ана Пановска, истите се. Само се многу поостарени како што сум ја. Добро, и сега демократи се. Меѓутоа се истите. Све истите. Да. Не, а морам да признам дека имаат континуитет. Види, комунисти, да, континуитет. Не, не континуитет, па како комунисти кои сега се под Америчка капа. Значи тоа е тако, не е перверзно, ја не знам што би било поперверзно. Као отприлика нешто Че Гевара сега да си го закачат и да го носат. Нема, они го закачуваат Че Гевара со Америчко знаме. Да, да, да. Тоа толку не Америка е перверзија. Да, да, и они него. Они имаат традиција на антикомунизам. Така е, и ја мислам. И овој амбасадор најверојатно нешто му фали у главата бидејќи они се против комунисти, меѓутоа дај што даше работава. Сегде во светот ги срушија левичарските влади со помош на десницата отприлика горе доле. Овде пробаа да срушат десница со левица, што е скоро невозможно. И мислам дека ретко се случувало, завршило тоа време кога тие левичарски биле толку јаки. А посебно вие, бидејќи намерите се гледаат. Продавање на културата, тоа значи продавање на јазикот, на државата, бришење на идентитетот, снемување на територијата, поделба некои нови Македонии, некоја нова република, некое ново име. Очигледно дека, види, а што би било кога тие би дошле на власт? Најверојатно тоа. Дефинитивно поништување на македонскиот народ, на нашата култура, традиција, јазик. Ние ќе зборуваме по и натака на истиот овој јазик. Нема да почнеме, не знам. Да. Но нема да се изјаснува или да се пишува така јазикот, да биде така наречен. На крајот да ми сеава да ве прашам 20-та исто прашање. Очекувам одговор. А тоа е сега кон овие демонстранти што фрлаат, фарбаат презервативи со боја и така натаму, мислам, не знам, не знам уствари од кај ми е, мислам,
сценариото е на Милчин, нема друго, разбираш, само он може да. Меѓутоа, каква идеја имаат дека со тоа било што ќе победат или било што ќе предизвикаат реакција во нивна корист кај овие еве што ги напаѓаат зошто си ти неутрален па не и така на тоа. Значи не знам кој им е стратегот, веројатно некој многу глупав. Меѓутоа ме интересира на такво нивно агресивно хушкачко однесување глумци колеги твои и синови на твои колеги фрлаат боја и така на тоа и така на тоа. Ме интересира каков треба да е одговорот. Да им се излезе со стапови да се прекршат како кучиња? Па не. Или... Не. Па бидејќи тие се тие, нели што сакаат и можат... Тоа е целта. Не, не, друга, ја имам предлог конкретен. Да. Тие се тие, нели што ние не сакаме ЕУ НАТО, тие не воведуваат. Па истите тие нека ни дадат пример во Франција, во Германија, во Америка. Како реагира полицијата? И па сега не може селективно пример. Во Америка, ако го погледнеш полицајецот, те апси одма. Да. Ако не дигнеш, те убија умеѓу време. Ако не, да. Ако, да. И види, ми реко, ја сега да кажам, што е најстрашно во таа ситуација? Сега го дека грдо е тоа и дегутантно тоа фарвање. Но, ја од Скопје преку мобилен имав полемика таму во студио во канал 77, па ме исклучија без поздрав, без ништо. И страшното е што тие прават паралела помеѓу нашата триумфална капија и Берлинскиот зид. Значи или се неинформирани или манипулираат. А ја мислам дека и едно и друго. Не, значи, нема... види, гледај кај е страшно. Значи... немаат образование. Па, ема, и видиш... немаат домашно воспитание. Ете така. Значи, Белинскиот зид беше во Варшавски пакт, во едно партиски систем. И плюс, прават мито тоа ручење, Горбачов подпиша, тоа беа само градежни работи што го рушеа. Значи, тој беше срушен со подписот на Горбачов. Так. И сега они таму херои се пентарат под зидот, револуционери. Горбачов го сруши суштински, овие беа како, ајде, му доаѓаат како општи работници. И тоа треба да се знае. Значи, тоа е вистината. И тој, и дечко тие, нели, од Шаренова, револуционери, башка се подпишал како писател. Мене ми е срам, нигде не сум се представил како писател. Писател е Достоевски, Толстој. Пет стиха напишале. Мислам, тоа се работи и никој не реагира. Еш писател. Писател, срамот е, тоа се представиш писател. Значи... Иво Андрич. Баш така. И дечко, некој стихозбирче, писател доле. Па добро. Ја кај нас, знаеш, она, после една песна... Тоа се страшни работи. Тоа, значи, немање на критериум на вредност на скала на дечко да кај, да го прашаш како бе писател ти, од кај сега писател? Или поистоветуваш Белински дзид со триумфална. Значи тоа се тоа не е затоа што он е неписмен, него оди на една карта дека народот е неписмен и може да му го продаде тоа. И ги утепува и после сознанието дека народот не може да купува тоа. Дека се описменил народот, македонецот не е истиот оној од пред 24 години. Тој е повеќе образован, повеќе информации има покрај себе, неговиот сут и вкус се изострен. Неколку пати прелажено меѓу време, бидејќи изгорен. Овој народ ги казнили двете политички опции кои 25 години ја водат Република Македонија. Значи, покажал дека е свесен, покажал дека има меч во својата рака и знае да го искористи тој меч кога треба, односно кога не му е добро. Е сега, некој ќе го убедува, и тоа е нивната работа, дека не му е добро сега, дека ќе биде подобро кога тие ќе дојдат. Ама, историјата не е толку далечна, па ние не сме држава 250 години. Сега сме држава 25 години. Што е тоа? Еден 25 годишњак земја го и мери му го паметот на крајот на краиштата, отприлика и кај нас. Ние овие болки мора да ги поминеме. И најверојатно, види, сакам американска полиција. Ма сакам, немам дилема околу тоа. Слободно, нека дојдат и нека се однесуваат. ЕУ НАТО. Да, ја сакам француска. Да, или ја сум гледал Брисел. Франција полицијата. Да, да и Бриселскава не беше лоша на тој. Пендрац едни имаат од овде до Бато. Врам, врам, толку е, нема едно дело. Да. Нека донесат. И кога тргаат, тргна тоа, нема играчка тука, знаеш кој е. Инаку... И тргаат стално, мислам нема. Ја бев во Германија на најголеми демонстрации во Штутгарт. Значи, најмасовни. И урбанистички план тие не даваат некој паркче. Има специјална полиција и ја се потресов. Им кажуваат три пати Ахтунг, Ахтунг, Ахтунг. Они како,
како Валтер го брани се. Не, не, тоа е според, па прашав, да, актум, актум. И водени топови со некои средства, што вика црвен пипер и ова, и пушти еден млас, му го истера окото на еден демонстрант. Ама буквално. И тргаат и газат. Па Белки Германија е некаква демократска држава. Значи, тоа е во легална процедура изгласано, тие си го бранат системот. Си ја бранат државата. Ја насилство не сакам во ниједна форма, на вистина, ама ова е насилство. Обратно е. Ке се согласиме, Тони, ти што кажа пред Бато да се вклучи, дека всушност она што се случува во животите, она што го гледаме сите, што го гледат граѓаните, не мора се тие членови на ВМРО, така? Всушност ги побива сите нивни аргументи. Еве, дека бил, не знам, зошто Бато или зошто Тони, или има немаштија, имаш празник 1. мај или Великден, не можеш на Богородица да минеш граница 4 саата. Одиш сабота, недела, сите рибници, сите преубави места, Мечкуевски куки, не знам, Визијани, Мизијани, столче нема, хоклица немаш, слободно. Значи, неке да е тоа дека па толку немаштија има. Дека тоа никој немал пар. Еве има немаштија. Толку и селени. Има баш за една од тие соросоидните која води некоја. А тоа се све фантоми, ти нешто друго. Еден има добро напишано на ваку на Facebook. Вика она збори за немаштија, со документ за колку примила. Збори за ова, збори немале луѓето, немале еде и баш со тој збор и жглап 900.000 денари. Да. 15.000, викаш глап. 15.000 евра. Чудно време дојде, Кукавицата зборува за храброст, значи докажан Кукавица, знам дека е Кукавица, тестиран, нели? Зборува за храброст, се сили, зборува за тоа дека ќе убива, ќе не знам, ќе дави, ќе прети. Наркоманот те нарекува џанак. При тоа, пази, тоа е стварно. Курвата зборува за честноста. Криминалецот го осудува криминалот, она врз која што го изградил. Аболицираниот се бори богат... против аболиција. Да, аболираниот се бори против аболиција, нели? И прети дека, при тоа не ја враќа ова автората која што му е дадена. Човекот кој во време на ВМРО, значи во овие 9 години, он е 8 години градоначалник, ги направил најголемите милиони, најголемите пари. Тој нивниот портпарол Шилегов, да. Дај да не, се прашува зошто јас сум земал толкав и толкав буџет на мојата емисија, при тоа не знае дека таа емисија е 150 пати поевтина од 6 епизоди на нивните контравести, само 6 епизоди. Да. Јас правам 45 емисии годишно и 15 луѓе кои работат во таа продукција. И твојот стан од Кирија е исто 100 пати поевтина од неговите два стана, да, и Ауди 8. Мојата продукција кај што сум под Кирија е у подрум сега и немам продукција, пошто нели имам фрка, така, пошто сум режимски човек. Значи, многу извитоперено време и многу чудно, меѓутоа, убавото е што нема да им пројде. Не знам што си мислат. Мислат дека ние ќе седиме и ќе чекаме тие да не фрлат во Вардар. Ние што не мислиме како нив. Сакаат нивните глави место нашите да размислуваат, тие место нас да дишат, место нас да гласаат, ако може ние и да не гласаме, само они да гласаат за да не се мучат. Они се народ. Постои, значи, еден народ на Македонија, еден специјален народ на Македонија. Едни се бањати, многу убави, намирисани, кога ќе ги видиш, депилирани, да, да. Ерекција добиваш. Другите сме смрдливи, никакви не бањати, чорапи, да. Со чорапи, сендвичи јадеме, они јадат само морски плодови и на протест. Кавиар, да. Значи, невидена работа. Тоа кај нив, па со вилјушка, без вилјушка не седнуваат протестантите. Но, они се предодредени, дадени од Бога, најверојатно тој маршалот ги излежал, ви ќете остати вечно на власти и овие, тоа си го пренесуваат. Македонецот не умрел, тоа е доказ 90-тите години кога се отцепивме, кога со години му е уништувано тоа македонското и кога победи македонската опција за отцепување на... да се отцепиме од таа Југославија. Иако они и нивната партија нудеат платформи за спас на Југославија. Вие сте... Да, Григоров и Избегович, така, да, да. Така е. А македонецот им рече не, и од тогаш они имаат проблем и се послабо го хендлаат и го контролираат македонецот. И мене тоа ме радува. Убаво е и овие болки треба да ги преболиме, да видиме кој е предавникот, да се запише ова. Све ги се остане во историјата. Ние Мирка, предложи кај мене во емисија.
не знам дали виде, да се направи предложи споменик на срамот. Да. Имаат во Верчани. И а ова е да биде у центар на Скопје, мермер и имињата ни се пишени и кој како дое да псуе, да плюка, да се допише другото име. Да. Значи кој е предавник, кој е кодош, кој е ова, кој што направил, кој носел милион. Така, така. У куферче за да му даде на види, на, порано на може ли да ја менуваат историјата, сега е веше потешко, бидејќи многу сведоци има, таа по достапна е на луѓето. Да. Така да ова ќе остане дефинитивно. А за Верчани имаат еден споменик на плоча земјена, бетонска плоча твојата омилена. Да, да, да. Со камчиња им се направени убаво имињата на Лазо Колишевски, на не знам ред. Кажи ми, комунисти кога сме... и тука го фрлаат изметот од кравите врз споменикот. Ова бетонска много плоча. И кажи ми, бато ти си писател. Значи се бавиш со пишување. Без вреѓање. Се бавиш со пишување така натаму. А овие колеги кои се надвори, кои напаѓаат, не знаат ли дека пишувањето и експресијата има свои форми, не е све реализам, има метафори? Дали е бетонска плоча, дали е гумен куршум, дали дека се тоа метафори за нешто, или не постојат метафори? Одма ќе ти одговорам се... Зависи кој ги употребува, пак ќе ви кажам, не, тоа е нивното. Не, и тоа не е случајно, затоа што после, за време, нели, партизани, нели, имало и аматерски дружини, после ослободување и аматери. И тоа што глумел германец, сите го тепале, фрлале со јајца. Мразеле... Никој не сакал... Значи, Кобожевски театар у тоа време. Што тие значи... Ферхунде пред 4 години не можело девојчето у Истанбул да се прошета. Па видиш, да. Ја знаат, значи, се насмеа сите. Не разбира. Тоа име генетиката, тоа име таа матрица. Значи, нема, не разбира дека не има разбира, метафора, не, дека има не. Ова козерија ништо. Ама... Не. Не друге, ама јас ќе ти кажам, Шишман Ангеловски, Бог да му душа прости, го знаја во народот како Петко Тешкаглава. Така е. Спрема лик го крстеа. Па ти Шон Конери не го викаат Джеймс Бонд? Така е. Го викаат Шон Конери. Мислам, да, треба еден лик да изиграш и ти си или Чичко Кумплук, или си тоа, ама нема. Ама ти 46-та и 7-ма, па така, кога Лазо Колишевски ги тамани сите кози, за да го ги расели селата да станат сите работничка класа, се случи уште еден геноцид врз животни, не врз кози, врз шарпланинец. Зошто? Затоа што комунистичката партија на Југославија установила дека после победата над фашизмот, нацизмот и германците, морално политички не е подобно службените кучиња во полиција и војска да се вучјаци, односно германски овчари. Да. Глупо е. Одеднаш. Тие не јадеа. Ние ги тепавме германците. Добро, и Тито беше љубител на пудлици. И германски овчар. Да, добро, можело и пудлица да стане граничарско куче. Ги убиваат сите германски овчари. Ги убиваат сите германски овчари. Ги взимаат сите шарпланинци од шарпланина, благодарејќи на горанците наши високо преживуваат некој. Другото што не взимаат, убиваат кучињата и ги носат шарпланинциве да глумат вучјаци. Да. И овој не глуми. Не му е улогата. Касникот не му одговара. Така е. Нема дресурата, не влијае на него. Значи, како да ти кажа, значи едно размислување тупо до крајни можни грешки. Мислам, и глего пресликувањето. Што треба да купиме за полиција? Коњи. Да. Рејбан. Ама гледаш после 40 години 50. И Рејбан. И кога ќе те нападне некој, ти со конјот и наочарите и бегај да те нема. Ребанот. Невидена работа, мислам, и тоа е... Знаеш што, им фали темпо. Нема Вукманович да се јави темпо да каже... Добро, пак те прашувам, Бато. Значи, не разбира тоа ли дека која ќе каже некој бетонска плоча прави метафора врз нешто? Не разбира. Не разбира. Разбираат само нивната, пак ќе кажам. Иначе твојата, што го ти да кажеш? Тричковски, кој ќе каже Ниша, Нова, да, на премиерот Куршум низ глава. Сите што не успеавте да изгинете денеска на полицајците, кој пиша, ќе имате следна шанса да изгинете. Да ви се деси Куманово. Па тоа ти викам, кога ќе ме нападне мене, тоа е во ред, која ќе ги нападнам ја нив, тогаш е тоа како можеш, како си ти безобразен. Откаде сум безобразен? Стварно, што очекува од мене, од Куманово, стварно да цвеќа да му прату што ме вреѓа. Бог да чува. Ја се извинам за францускиот. Извини. Добро, ви благодарам за учеството во емисијата.
На сите гледачи на оваа емисија, каде што има многу фанови и онија кои така со задоволство ја гледат емисијата, меѓутоа има и огромен дел кој онака мора да ја гледат оти и се тамо псујат, викаат и така натаму. Кој инако после ке речат, ја таа емисија не ја гледав, ама у 13-та минута Тони рече тоа, у 17-та Бато она, па после Миленко им рече ова, значи детално ја знаат, иако не ја гледале предходно. На сите тие кои не им се допаѓа мојата емисија, моите гости и така натаму, не мора да гледат, нели? Тоа е демократија, тоа е избор, може да се гледа друга телевизија. Ова емисија е 10-та сезона, следната е 11-та, си продолжува во исто темпо. Си трае она што луѓето го гледаат, што го сакаат, што некој го напишал, кажал, изглумил, створил, изградил, извајал. И тоа останува. Овдека се согласувам со Тони, дека на тие луѓе им останува само срамот. Бато? Па види, има еден афоризам. И полжавите за себе остават трага. Што ќе остават они, ја прашам? Ви благодарам многу за учеството емисијата и благодарам на гостинките за бекапот што го имат овие двајца мои шармантни олдтаймери. Се гледаме следниот петок во уште едно издание на Миленко Елаковски шоу. Пријатно се.